Вчера Пехчево беше домаќин на ревијата на музика, песни и игри во рамките на првиот регион на Македонија. На сцената при Домот на културата во Пехчево настапија околу 150 учесници, фолклорни групи и музички состави од пензионерските здруженија од Пехчево, Берово, Делчево, Виница, Македонска Каменица и Кочани. Фолклорот и традицијата ги обедини пензионерите од Источна Македонија на 14-тата пензионерска музичка ревија во Пехчево. Претседателот на Здружението на пензионери од Пехчево, Борис Зарински, истакна дека тие се горди што, како што истакна, нивната мала општина и Здружението е домаќин на еден ваков настан. Денешната средба е во склоп со Републичката програма за музика, спорт и рекреација и ние како мало здружение сме почастени што ни е дадено поверение да бидеме домаќини на дотичната средба. На дотичната средба се присутни здруженијата со своји изведувачи од првиот регион, од источниот дел, тоест од Кочана, Виница, Македонска Каменица, Делчево, Берово и Пехчево. Тоа е во склоп на наша програма која е усвоена во почетокот на годината и сметаме дека има двостранично значение. Прво, да ние како пензионери од третата доба на својот живот да се малку разонодиме, а второ е вториот дел за да шириме познатството и на друг начин да се запознаваме со таквите мали места како што е нашето мало градче Пехчево. Со таквите средби сметаме дека не само што ќе иде дружењето, него ќе се запознаеме и со карактеристиките кои се присутни во такви мали места како што е во Пехчево, тоест гостоприемството на луѓето, природните убавини и на еден начин со тоа може да се створи можност, тоест да се привлечат нови луѓе кои сакаат да уживаат на природна убавина, на чист ваздух и на еден начин со инфраструктурата која се припрема во склоп на Општинското собрание, може да створиме поволни услови за туристичка рекреација, за привлек на спортски екипи, за припреми и на такви постари личности кои сакаат мир, тишина и на еден начин ваздушна бања. За градоначалникот Игор Поповски овој настан ја збогатува културната понуда на Пехчево и придонесува за негова промоција. Ова за Пехчево е убав настан, еден од културните настани кој што ќе направи една промоција за самото место, една промоција за туризамот и за местата туристички што ги, локациите туристички што ги нудиме во општината. Дојдоа голем број на луѓе од различни општини од микрорегионот и пошироко и мислам дека е тоа една добра реклама, туристичка промоција на местото. На сцената пензионерите од источниот регион презентираа богатство од носи, беа прикажани стари и подзаборавени македонски изворни песни и обичаи. Кочанските пензионери преку фолклорната група, солистите и оркестарот дадоа посебен белег на ревијата. Според Ѓорги Серафимов, претседател на Здружението на пензионери од Кочани, настапот е оценет како еден од најуспешните, со висока оценка на публиката и стручното жири. Серафимов е оптимист дека кочанските фолклористи ќе се најдат во групата на учесници на Републичката ревија на песни, музика и игри, која на 17 јуни ќе се одржи во салата на Македонската опера и балет во Скопје.